секој од проектите е најважен и најголем за одредена група на млади луѓе. Значи, за студентите најважни се одредени проекти кои што се поврзани со нив. За средношколците се други проекти, за оние кои што се дипломирани на некој универзитет се трети проекти, односно проектите поврзани со вработување и така натаму. Може како најголем за сите категории на млади луѓе би го извоил проектот Купи куќа за млади, со кој што се решава еден од најважните прашања за нас младите, но не би ги изоставил и останатите 39 кои што се еднакво важни за различни групи на млади луѓе. Така, во тек се и обуките за странски јазици, за компјутерски вештини, но и мерката за вработување на млади до 29 години. Како резултираат? Какви се резултатите од овие проекти? Овие проекти се многу искористени од младите луѓе и се со цел да се намали стапката на невработеност кај младите луѓе. Веќе трета година функционираме со овие проекти, односно дел од нив се веќе три години достапни за младите, некои од нив започнаа од минатата година, но како и да има голем интерес. Има голем интерес бидејќи не е само важно формалното образование за наоѓање на работно место кај секој млад човек, туку е исто важно и неформалното образование, односно тоа дообучување и подготовка за пазарот на трудот на секој млад човек покрај факултетската диплома која што е необходна во најголем дел од случаите. Важни се и овие неформални обуки за вештини, за IT вештини, за англиски, германски или француски јазик, тука се обуките и така натаму. Така, ги спомнавме обуките, но и стоте најдобри студенти ќе добијат и за гарантирано вработување, па нешто подетално на оваа тема да ве замолам. Овој проект е во фаза на реализација. Можам да кажам дека од овие 40 проекти најголем дел се и за самите студенти. Освен овој капитален проект кој што ќе значи директно вработување на најдобрите студенти од државните универзитети, би сакал да ги издвам и најавениот проект за изградба на три нови студентски дома, два во градот Скопје, еден во градот Тетово, потоа е комплетното реновирање на студентскиот дом Гоце Делчев, пералните и сушалните кое што неодамна беше промовиран како проект, односно нешто кое што во другите европски и светски студентски центри е нешто секојдневно. Ние после 20 години самостојност прв пат го добиваме, студентите ќе може да го користат. Потоа е комплетното промена на мебелот во сите студентски домови, бесплатниот превоз во јавниот сообраќај, читалните да не ги заборавиме и ред други проекти кои што и такако ќе го зголемат студентскиот стандард и ќе направат да е подобро да си студент во Република Македонија во наредниот период.